А сега, на ваше изненадување, после мене, повторно јас, во реалното шоу кое се обидува да најде љубов за една млада, преубава и паметна девојка и тројца ергени. Шоуто што е гледано од Гевгелија до Струмица, од Пехчево преку Огражден, па се до Велгошти, Ржаничино и Дебар. Луди за љубов. Тројца млади ергени, жедни за љубов. Една девојка жедна за вода, затоа што под рефлектори е жешко. Многу сум осамена во последно време и не знам, ете, до сега сум имала само двајца и еден на страна, ама не се рачуна. Дали во нашето шоу Луди за љубов таа ќе го пронајде удварачот од нејзините соништа? Тоа што е важно денеска е да го запознаам вистинскиот. Искрено се надевам дека е еден од кандидатите и едва и чекам да ги запознаам. Да ги запознаеме ергените. Вакво удварање за мене е рутина. Јас имам удварано на многу места. Затоа што мајка ми е од југозападна Северна Македонија. Е, види, ја не сум ти селјак да поштуем пипер и да носам гелче. Јас сум фраер, бе. Види, јас имам женска, вака да ти кажувам право. Дедо ми е од јужна Северна Македонија, а баба ми е од северна Северна Македонија. Тој што да е, бре, селјак. Сигурен сум дека женската ќе гласа за мене. Али сум доаѓал тука за да видам кој од овие двајцава ќе има шанса со женскава, ако ме разбираш. Удварачите ќе се соочат со огромен предизвик, да џвакаат со уста, додека ги користат најсофистицираните техники за флерт. Ова е за тебе, маче, ова е пластично цвеќе за поише да ти трае. Нема потреба тебе лично да ти се удварам, затоа што ти гледаш. Ти знаеш како се удвараат у Македонија. Че ние збориме за други, а за нас нема потреба да збориме. Е, види, еве сега, ја ќе ќутам, еве, ќе ќутам, ја ти гледај. Види го овој, бе, гледај ги, гледај ги, гледај го. Селјачане. Здраво, маче. Не знам кој беше овој пред мене, комуњара некоја. Шо те лаже тој? Тој знаеш што сака ти направи? Ќе те земе и ти го смени презиме, може да ќе ти го остави тоа моминско, друго све ќе ти смени, ќе те исцица да, маче. Гледај го Трефов позади, само се приближи да видиш како смрди под мишки. Слушај ме, ти мене 11 години сум бил во врска. Мене ми треба нешто стабилно, ме разбираш? Нешто као тебе, вака, кој ќе те видам. Тој знаеш што сака, да ти ги земе парите и на твоите да им ги земе пари и ќе те шутне после. Со такви селјаци сакаш? Е, може сега нешто ќе ти уградиме силиконче, нешто, устичка ќе те уградиме и да направам топ. А, псе јо, мислам ти ако разбираш странски јазик, тоа е зашто да не? Значи, види го оној позади тамо, значи врска нема, збори едно, па збори друго, немаат везе, немаат концепт. Дали ме разбираш? Ај, живели. Тој е селјак, бе. Ти мене ќе ме бараш на крај, ја не знам што тука воопшто се обидувам. Ај ќе видиш, ќе ме бараш, еј. Како Јована ги прими Аморовите стрели фрлени кон нејзиното срце? Разочарана сум малку, искрено. Кандидатите не беа нешто особено. Поише збореа за другите него за себе. Јас реално сум осамена. Треба да изберам, е сега. Има и помали риби во морето, некои поскромни, поситни. На кој од овие тројца несреќни ергени ќе го даде гласачкото ливче нашата убава единица на мајка? Тоа ќе го дознаете на 15-ти, затоа што тука завршува оваа епизода на Луди за љубов.